А во кои услови смее владата да донесе одлука за намалување на маржи на приватни компании? Тоа е само во некои вонредни услови. Е, па како тогаш оваа влада има донесено таква одлука? Во кои вонредни услови ги донела оваа влада? Има ли донесено одлука за вонредна состојба во државата? Дали е кривична одговорност тоа ако ти донесеш одлука на влада со која што ограничуваш маржи на приватни бизниси? И му прави штета. Кога така? Не му текна на никој до сега вака у држава, опозиција и така натака да го прашаат Мицкоски. Обвинителство ќе го праша некој дали ќе му поднесе се кривична пријава? Прашањето е концептуално и правно. Каква е основата владата да донесе ваква одлука? И дали обвинителството сега ќе побара одговорност од Мицкоски, кој што бил претседавач и претседавал со седницата на која што е донесена таа одлука да се ограничат маржите на трговците и да им предизвика штета? Ако ти ја намалам цената на струјата, ако ја намалам придонесите на платите, тоа што автоматски ти ќе ја намалиш цената на рекламата. Он сега не влијае на влезните трошоци на фирмите, на компаниите, туку им влијае на маржите. А неговата поврзаност со банкарско-олигарскиот сектор не го кажува. Кај банките никако не реагира. Кај што се у милиарди денари добивки. Второ, никако не реагира кај добивките на трговците со електрична енергија, туку само кај популизмот, чекај, вас ви е проблем, Веро, Тинекс, Токомак.